Во Брест нема храна и за луѓето и за добитокот. Околу десетина жители и близу 200 грла добиток се отсечени поради снегот. Немаме веќе храна за добитокот. Не можеме да набавиме поради високите соспи од снег. Апелираме што побргу да се оспособи патот, бидејќи може да дојде до угинување на добитокот. Реагираа до ТВ Стар тамошни жители. Старата механизација и високите наноси од снег го отежнуваат чистењето на патот кон едно од најоддалечените штипски села, но од Стипион се оптимисти дека најдоцна до утре патот ќе биде прооден. Во текот на вчерашниот ден ги оспособивме локалните патишта за Врсаково и Судик, а потоа за село Сушево, локалниот пат за село Суво Грло. Моментално екипите се наоѓаат за расчистување на локалниот пат до Љуботен. Во текот на утрешниот ден ќе го расчистиме и најкритичниот моментално патен правец, а тоа е патниот правец кон село Брест. Сличен проблем при претходниот снег имаше во селото Почивало и таму во неколку наврати беа доставувани пакети со храна и лекови, а неколку болни жители беа евакуирани со помош на пожарникарите. Овој пат очекувањата се дека во Брест такви проблеми нема да има и дека патот ќе биде расчистен без проблеми и за кратко време.